Добра вечер, 24 анализ. Власта бара помирување, опозицијата амнистија за случувањата на 27 април во Собранијето. Партиите од опозицијскиот албански блок испорача барања за нови уставни измени, владеачкото мнозинство па ги оцени како политички маркетинг. ВМРО-ДПМН прави чистка во своите редови. Новија теми вечерва во студиото разговарам со политичките аналитичари. Петар Арсовски, добро вечер. Добро вечер. Сафет Бишевац, добро вечер за добро вас. Вечер. Џевдет Хајредини, добро вечер и за вас. Темите кои што се актуелни деновива ги најавив. Можно ли е помирување во собранието и како тоа би изгледало да почнеме со ова? Арсовски. Петар, мислам дека треба да ги расчистиме малку термините што значи помирување, што значи амнестија. Мислам дека помирување значи некакво намалување на казните или некаков попуст за учесниците на 27 април. Мислам дека премиерот во таа смисла го најави, додека мислам дека опозицијата го толку на некаков различен начин како вовед во некаква обшта амнестија, не само за 27, туку и пошироко. И мислам дека во наредниот период тука ќе се бараат оските на компромис. Од една страна широкото барање на опозицијата за амнестија, во средина премиерот со неговото релативно тесно толкување за помирување, врзано со 27 првенствено и претениците кои се необходни за двотретинско мнозинство, и од трета страна критичката јавност, па ако сакате и меѓународната заедница, која ќе се обидува да притиска таквото помирување, амнестија, како сакате наречете го, да не ја премине некаква црвена линија на загрозување на владењето на правото. Бидејќи ние Бадијала сме се договориле за две третини, ако таквиот договор ни ги оневозможни почетокот на преговорите со Европската унија. Така што во таа смисла мислам дека ќе се одвиваат процесите во овој период. Не верувам дека ќе биде многу брзо. Веќе гледам дека процесот веќе отварањето на тој процес веќе појавува амбиции од тите страни, од делот албанските партии, од делот останатиот дел од опозицијата, но да видиме што ќе се случи. Да видиме дали таа институционализација на таа подадена рака условно речено на Заев ќе најде некаков нормален политички и правен квалификатив низ оваа парламентарна комисија. Има доста време, бидејќи процесот на уставни измени ќе трае најмалку уште 70 дена, колку е по процедура. Ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Проблематично е прашањето. Знаете, која една работа трпи повеќе толкувања, нешто не е онака како што всушност и двете страни сакат да кажат дека е. Ми се чини дека таа понуда за амнестија практично ти во тоа, на тоа се сведува целата таа работа за учесниците на за мене државниот удар на 27 април е нешто што мора многу внимателно да се одмери. Не сум, да речеме лично, не сум против дел од оние кои влегоа во собранието, бидејќи таму имаше повеќе од 1000 луѓе, да бидат амнестирани за тоа дело, но апсолутно сум против. Целата работа се заврши на она што го имаме сега, иако по некој нормален ред, тој процес мора да добие судска завршница, по мене, да се утврди точно улогата на секој, особено да се утврдат организаторите на тој државен удар на 27. И потоа да се постапи на начин да не се загрози ова што Педжа го вика, бидејќи вие ако ги амнестирате организаторите на тој, за мене пак велам, државен удар, тогаш ќе наидете на отпор не само кај меѓународната заедница, туку СДСМ ќе има проблеми со своите со своето членство и со поддржувачите на оваа сега веќе голема владајачка коалиција. Затоа мислам дека некаквата опција преку соработници на правдата, намалување на казните на оние кои ќе соработуваат во судскиот процес е некој канал на кој мислам дека ќе се водат работиве. Не, апсолутно сум против обшта амнестија за 27-ми, со тоа што мислам дека ние овде малку забораваме дека меѓу оние пратеници од
redovite na VMRO koji glasa za početok neustavnite promjeni je i Kamčevska, Miljevska, a ta pa ne je na neki način direktno mešana vo nastanite na 27. Ta je mnogo poveke i podirektno mešana vo ona što se vika kriminalot vo vremeto na Nikola Grujevski i familijata, ta je jedan od direktnite izvršiteli na procesot na antifizacija vo državata. Ta ne znam kako ne, pa ke ja klopat vo toj nekakav proces na amnestiranje ili ne znam kako ke namiste ke odi. Ta mislim da tuka treba mnogo vnimatelno da se odmera site aspekti i argumenti i da se obide da toj proces da ne našteti na Makedonija. Bidejki ona što sega praktično i ponudata na Zaev i kontra ponudata, odnosno baranjeto na Mickovski za celosna amnestija na site, mislim deka ne vodi vo vistinska nasuka. Ja mislim da se gubi vreme vo debate i da dešifrirame što mislil Zaev, to je kontraproduktivno, jer Zaev ako saka, ako može i ako saka da bide jasen, on bi izlegol, on je tuka živ i zdrav, pa koga gleda deka toliko negovite izjavi se tolkuvat site ljudi ime, ne, jasno će izleze, pa će reći, čekajte, ovo misli ovaka. Prašanje je da li toj je vo sostojba da bide jasen. Da li je produktivno da bide jasen, zato što će korite njegovi zavisat, ne zavisat samo od njega. Vidi, tema na temite je tuka deneska, dali, nezavisno što se slučiva vo VMRO, jer nivnata cel je da go i natamo da se obide da go obstruirat za okružovanjeto na postapkata za usvojuvanje na amandmani. I to je ono što nas site treba da ne se grišuva. Jer nije bitno uopšte što ja sakam lično i što ja mislam. To nije bitno. Bitno i na site građanina Makedonija deneska. Ne ime jasno da li će korite koji predstojat po agendata za usvojuvanje na amandmanite će uspijat ili VMRO nema mnogo da se bavi so sebe, nego i ne i nimi im je takvi kakvi što se celta da proceso da go obstruirati Makedonija povtorno da bide vo kriza. Ova je tema za koja treba da razgovarame i второ, koga zbruvame za obidite i celite na VMRO da go obstruira celiot proces i da ne uspeje Makedonija od 19. godina definitivno istorijski da stane prpad nezavisna država. Prava nezavisna država. Demokratska, stabilna, relativno stabilna, jer nikoja država u regionu ne je stabilna. Međutom, ako je makedonski od narod, se ja zborovam, pa poslije se vrata, ima jedan istorijski ispit. Dosega makedonski od narod od toga što se boral, rezultatot bil samo da stigne do jedna federalna, poslušna federalna jedinica. 27 godini se obiduva da gradi država nezavisna, očigledno deka do sega ne uspeval. Ovoj dogovor sa Grcija, ovo bil jedna od glavnite prečki, što ne uspeva da se stabilizira i da se etablira kako država, na ispit je ova godina 19. Ako to ne uspije, je se krupna politička sila, politički subjekt u Makedonija, je da nemal del Makedonci, očigledno to ne go sakat. Što sakat, to je nivna rabota, međutom ovaj proces je se obida da go... Второ, mnogo zagrižuva jedan drug fakt koji mnogo malo se tretira, da znajeme deka samo rakovodstvoto na SDSM, aktuelno to, je oslobodeno od hipotekite na Minatot, jer se ljudje koji ne bile do sega na vlast. Međutom, nažalost, političkata konfiguracija što se sozdao da su posljednite izbori na Makedoniju,
десната рака на злосторничкото здружување на ВМРО е на власт. Ќе ги отвориме, ама ова за старт, дека не е битно што ние мислиме, сега да дешифрираме што мислил Груевски. Овај Заев со изјавите за помилување и така натаму, не е ни многу битно. Премиерот вели се помиривме со соседите, да се помириме и дома. Колку вие отворивте малку темата, колку овој процес на помирување, тоа намалување на казни, евентуално кое што се споменува, може да помогне на државата или да одмогне, како што Бишевац вие еве напоминавте, ќе почнем. Прво мислам дека тој процес е залосет. Мислам дека таа понуда преку создавање на некој национален консензус во обштеството околу потребата од договор со Грција, мислам дека требаше да биде пред тоа тема на сериозен разговор меѓу власта и опозицијата. Сега зборуваме поствестум. Во право е, според мене, господинот Хајредини, која вели дека не е важно што и како тоа го објаснува господинот Заев, бидејќи очигледно е дека некаков договор има. Тие 8 пратеници на ВМРО, дури и како една последна точка во писмото што го имаат патерот со своите барања, го наведуваат токму тоа, потребата од некакво создавање, некакво заедништво. Јас, за разлика од господинот Хајредини, мислам дека овие 80 пратеници кои сега ги има Заев за уставни промени, за почеток на уставните промени, само ќе се зголемува. И мислам дека би било добро, владачката коалиција да ја искористи ова бројка за почеток на сериозни реформи пред се во правосудството, во судството, и да го искористи тој број за смена на некои луѓе кои се се уште на власт, а беа практично заштитници на режимот на Никола Груевски во судските инстанции, тука еве да речам слободно мислам на господинот Караджовски, на судскиот совет. Не мислам дека е најдобро решение во тоа тело за реформи на правосудството да седат луѓе као Вангеловски, Караджовски, луѓе кои беа даната правна тупаница на Никола Груевски и фамилијата. Отамо мислам дека оваа бројка треба да се искористи и мислам дека тоа би било добро, би било да биде еден паралелен процес во кој наместо Караджовски, Вангеловски и нив сличните ќе треба да се побараат правници со големо знаење и искуство во државата, кој ние веројатно, јас мислам дека државата ги има. Еве на пример сега ми текна Туше Гошев, како еден од луѓето кои ги водеше во името на Македонија преговорите со Бадинтер. Тоа заврши со голема победа за Македонија, ние, Македонија и Словенија од комисијата на Бадинтер добивме зелено светло за создавање независни држави. Таквите луѓе треба да ги искористиме. Ги имаме, а не да забораваме дека воопшто постојат. Да го искористиме потенцијалот и знањето кој несомнено го имат. Телото за помирување во собранието е формирано, меѓутоа и се уште не се знае тоа како ќе функционира. ВМРО ДПМН сепак вели дека нема да учиства во телото и не одстапува од барањето за обшта амнестија и ќе поднесат предлог закон за обшта амнестија за сите учесници во 27 април. Можно ли е тоа да биде конечна разрешница како... Не верувам. Не верувам дека може да разговараме за обшта амнестија, бидејќи погледнете неколку работи. Мислам дека искрено во целата ситуација малку сме нефер кон понудата на Заев. Прво, вие погледнете како критичката јавност на нож го дочекува и ова срамежлива најава на Заев, за тој дури него не искористи зборот амнестија, вели некакво помирување. Целата критичка јавност е веќе наелектризирана околу тоа што тоа значи. Значи, ќе има притисок од јавноста таквото евентуално помирување да не оди на штета на владењето на правото. И уште неколку работи треба да не биде јасни. Прво, Заев е еден од тие кои беше жртва.
на 27 април. Тој е тој кој го гледавме со раскрвавена глава. Тој може би има малку повеќе право од нас да разговара за тоа дали на тие луѓе може да им понуди помирување или не. А второ, реално треба да разговараме дека во моментот некаков договор со овие пратеници е политичка нужност. Прашањето е дали цената за таа политичка нужност и наградата која таа политичка нужност би ја донеле можат на некаков начин да се споредуваат. Доколку помирувањето за кое Заев зборува сепак се ограничи на во правна смисла на настаните од 27 април, на оние луѓе кои во меѓувреме условно речено застанаа на вистинската страна на евроатлантските процеси, и ако се задржи на некаква правна квалификација за оние луѓе кои за кои разумно, како што вели Сафет, за кои разумно можеме да разговараме дали биле понесени од моментот. Например, таму има 250 обвинети, од кои повеќе од две третини се обвинети за учество во толпа. И така, значи, ако има некакво ограничување и политичката нужност која Заев ја нуди, да не оди на штета на неговиот главен наратив со кој дојде на власт, помеѓу другото, вратењето на правото и владењето на правна држава, тоа ќе биде некакво горчливо апче, но ќе го проголтаме. Затоа што од друга страна пак наградите се поголеми. Јас сум сигурен дека они кои се противат сега на амнестијата, уште повеќе би се противиле кога Заев рекол не правам амнестија по цена на ЕУ и НАТО. Уште по загрозени би биле од таквата евентуална ситуација. Така што во таа смисла мислам дека треба да го оставиме процесот малку да тече. Да видиме што ќе излезе од тоа. Се разбира дека ВМРО-ДПМНЕ ќе бара сеопфатна амнестија, меѓутоа нивниот одговор на подадената рака на Заев е да се радикализираат уште повеќе. Така што во таа смисла дури и овие 8 претеника немаат некаква силна политичка позиција да ја диктираат, да го диктираат помирувањето. Сепак во моментот играта ја води владеачкото мнозинство. Мислам дека сепак ќе успее да се најде некаков заеднички јазик. Особено помеѓу другото што меѓународната заедница пак има чисти и јасни црвени линии. Тие велат може да разговараме за помирување до оној момент кога тоа не навлегува во принципот на владење на правото. Тоа автоматски јас го разбирам, не може да разговараме за организаторите на настаните 27 април, не можеме да разговараме за оние кои по служба на должност биле задолжени да го спречат, можеме да разговараме за овие кои можеме да тврдиме дека биле понесени од моментот, а за другите дела воопшто не можеме да разговараме. Значи, можна ли... Во право е Педја, која вели дека Заев има и морално право, и па, има политичко... Има по-големо од нас. Та, така да е, апсолутно. Ние не сме биле там. Но не може во името на Зиадин Селе да го каже тоа. Се согласувам. Бидејќи во тие настани имаш жртви. Што ќе правиме со жртвите? Тие жртви ќе треба да се обештетат на крајот на криштата во некој судски процес кој тече за волја на инвестирата. Тие жртви заслужуваат обштетување. Не смеме да ги забравиме тоа. Значи, затоа велам, мора многу внимателно да се иде низ целиот тој процес. И придобивката не смее да го загрози виталниот интерес. Владењето на правото. Не смееме да станеме повторно заробена држава. Против тоа се борев. Ако парламентот, бидејќи низ парламентот, ќе мора да се, како што се шпекулира се, тоа се повеќе гласени. Ако парламентот се стави повторно во улога на оној кој ќе ги поништи судските одлуки, вие и судиите повторно ги донесувате во една многу непријатна ситуација. Значи, многу е деликатна ситуацијата. Има голема работа пред Зоран Заев. Ова, да кажам, се ќе биде сите чекори на Заев, се кои одат кон тоа да успее процесот, може он да се амнестира. Меѓутоа, кога ќе се навлезе конкретно за ово помилување и така натаму, Заев се соочува и ќе се соочи со еден друг проблем. Ако ова се конкретизира, јас тврдам дека голем проблем ќе има Заев со ДОИ. Јер тие ќе сакат обшта амнестија, затоа што тие обшта не се сигурни каде самите лично ќе се најдат. Тие ги спасува само општо. И тоа ќе се... Нема да излезат тие експлицито да кажат дека сме со ВМРО во барањата, меѓутоа ќе работат на тој план и сега работат. И лабоко сум убеден дека и тие му вршат притисок каков модел на тоа решение на помилување. Тие, на жалост, дури
иако не успеа, иако рекуа, кога им се троструко им се намали резултатот во последните избори, дека ние ќе извлечеме поука, тие бидејќи се заложници и на Груевски, и на ВМРО, и на... пошто се познати, ќе ве подсетам, дека Али Ахмети, пред да почне овој Заев да ги објавува бомбите, рече, јас, разговорите са автентични, ја го повикувам за нас све да објави за Дуи, и кој се... Само ги пушти две Заев, тие веднаш излегува со предлог, заедно со Груевски, да се забрани на тамошната објава, и тоа е најглавен, да не бил тој услов, пржинските разговори не ќе беа, да не беше забраната за на тамошно објавување. Од каде кај нив толкав голем страв да предложат закон кој ќе забрани објавување на бомбите не само во Македонија, него надвор од државата. Значи, тој нивен таков ужасен страв, тие знаат зашто е тоа така. И сие сака да создадат ситуација, дефинитивно тие да се спасат. Сеа молчат да видат како ќе биде исходот со справувањето на Заев со ВМРО. Меѓутоа работат на две линии. Тој се состанува, не кажува никогаш ништо што кажа, не кажува што му викат странците, само кажува што тој кажал. Меѓутоа, ако тргнем од предпоставката и оптимизмот на господинот Сафет Бишевац, дека прогнозата дека ќе дојдат уште пет, тоа е една предпоставка за нашиот разговор. Меѓутоа, ако тоа не е јасно, ние се треба да разговараме за проблемот дали ќе дојде до решавање на дефинитивно заокружување на процесот или не. Ако тргнем предпоставка дека ќе биде, тога ја имам многу што да кажувам какви обструкции ќе има Македонија за исполнување на условите што ги вара Европска Унија со скринингот. И првите сигнали, се повтор пат кој ќе зема, ќе ви кажам дека скринингот, кој е координаторот на скринингот и што рече кога излезе од првата средба во Брисел. Дека ми рекле некои политичари, ми рекле некои, не закажува кој, дека Македонија многу може брзо да ги премине и Албанија, не само Албанија, туку и Црна Гора и Србија, ако тие ги почнале преговорите. Зашто? Затоа што Македонија ги има веќе направено законската рамка за сите реформи. Готови ни се тие работи. Тие сакат да не се навлезе, што пишува Прибе, што пишува, да не заборавиме. Комисијата на Венецијанската рече и приватните снимки да се објават ако го задират јавниот интерес. Да не збориме за Прибе. Само ова да се спомне, тие од Дуи се никако нема да дозволат, колку што можат. Апсолутно е, се согласам, тоа наш клучниот темелник на се она што треба да ни се случува е исполнување на забелешките на Прибе. Тие работи едноставно, ако сакаме нормална држава, мора да се направат. Ние немаме друг избор. Али го имаме сега првиот проблем. Дали ќе бидеме, дали ќе успее овој? Па сега, не го делам баш оптимисто што викате дека тоа на функционеров кој рекол дека ги претркаме и Србија и Црна Гора, тие се сериозно одминати во процес. Координатор на скринингу. Окей, добро, но мислам дека за жал работава не е таква, дека ние биди поради X фактори нашето членство во НАТО ќе оди релативно брзо. Да речеме тој процес нема да трае подолго од една година, што би било релативно брзо, да речеме. Но почетокот на преговорите со Европската Унија ќе подразбира многу време, бидејќи ние сме по сите мерила и критериуми на дното во Европа, почнувајќи од правото до економијата. Да не зборам за животна средина, од потребите реформите, образование, правосудство и така натаму, и така натаму. Но да го почнеме тој процес, еден ден некој ќе стаса до таму. Не е спорно. Мораме да го, ако сакаме да ја случуваме државата, мораме тоа да го
да го почнеме што порано и што побрзо и подобро да работиме на тие промени, на реформи кои се нужност. Мислам дека цела оваа проблематика, ова година и пол, колку што господин Заев е премиер, енергијата вложена во решавањето на проблемите со соседите како предуслов практично за наше членство во НАТО, договорот со Бугарија и договорот со Грција, владата не го искористи за паралелни, за реформи во другите области. Вие, освен два тројца министри, чија работа, ете, можете да кажете дека е задоволнителна, практично имате и апсолутно неподготвена со знаење, со капацитети за иницирање реформи, а како ли за спроведување, за што па фалат и многу други фактори, тренувајки од кадри кои тоа би го направили. Нема дека има спротивни ставови помеѓу власти и опозицијата по однос на помирувањето или амнестијата, но може ли да се договорат околу уставните амандмани евентуално власти и опозицијата или ќе остане на она бројка од 80-тина пратеници и каде е тука улогата на албанскиот опозицијски блок кој што бара дополнителни измени и дали тоа сега може да го комплицира целиот овој процес? По таа смисла, мислам дека не може многу да го комплицира, ниту пак мислам дека дури кога би се согласил дека теоретски на дуи им одговара целосна амнестија во политичка смисла, мислам дека таа не може да ја испрачат. Ниту може да ја побараат јавно, како што албанскиот блок овие срамежливи барања за дополнителни амандмани во уставот, ниту пак дуи може тоа да го испрача, бидејќи од другата страна сепак ќе имате меѓународната заедница која вели некое ниво на промени, амнестија, помирување и така натаму, автоматски ви го спречува почетокот на преговори. Се тоа за ВМРО ДПМН не е никаква тајна, ниту пак им пречи. Бидејќи тие на крајот им гледаме дека не се нешто многу загрижени дали Македонија ќе влезе во НАТО. Напротив, изгледат како да сакаат да го саботираат тој процес. Меѓутоа, ДУИ и другите албански партии не може да се појават пред својот електорат со изговор дека заради нивни барања тој процес бил спречен. Така што тука мислам дека треба да се бара та енергија околу тоа што може, а што не може да се направи. Во таа смисла не гледам дека тој процес може да се загрози од барањата на албанските партии или од евентуално тајното посакување на ДУИ за општа амнестија и дури кога би прифатил дека е како некаков политички услов. Што се однесува до другите амандмани на власта и опозицијата? Ние до сега сме виделе 4. Единствената политичка... политичка платформа за која сме можеле да разговараме, онаа која понудија овие 8 пратеника, околу која евентуално би се собирале овие нови пратеници за кои сафет збор. Јас во таа политичка платформа не гледам ништо спорно. Дури и во четвртото барање кое го разглобивме веќе многу, да се направи комисија во собрание која би разговарала околу тоа што е помирување. Е, почнувам од наназад. Океј, супер, гледаме дека јавноста е доста критички расположена по тоа прашање. Не верувам дека тие таму ќе може многу да, условно речено, да сгрешат со тоа, бидејќи јавноста има притисок кон завладење на правото. Другите три на ниједен начин не се спорни. Првото е се зацврсти македонскиот идентитет во уставот со некаква таксативна одредба која ако не е причина Грција нас уште помалку. Второто е да го врземе условот на силата на нашите амандмани со усвојувањето на истите амандмани во Грција, што е веќе во преспанскиот договор. Веќе во преспанскиот договор пишува дека амандманите ќе ги усвојат двете страни и двете страни по принципот на Good Friday Agreement ќе бидат условени едните со другите. И третото е употребата на ерго омнес за внатрешно потреба да биде постепено воведувана така што Македонија ќе се доближува во текот на процесот на Европската Унија, евентуално за да се избегне дополнително некаква блокада поради смена евентуално на власта во Грција во текот на тој процес. И тоа не е неразумно. Така што не гледам ништо страшно во тие амандмани околу кои ниту власта, ниту опозицијата не би можеле да најдат усогласност. Така што ако е таа политичка платформа за која разговараме, мислам дека таа може да биде предмет на соединување. Сепак, она бројка од 80 пратеници беше постигната со БЕСА и со Алијанса за албанците. Дали тие можат сега да кажат, еве, не гласаме ние и што во таков случај? Тогаш тие ќе бидат виновни што Македонија нема да
влезе во НАТО и нема да почне преговори со Европската унија. ВМРО ДПМНЕ тоа може политички да го преживе. Односно гледаме дека и ВМРО ДПМНЕ не може тоа политички да го преживе, а камо ни без алијанската унија. Апсолутно се согласам, тоа е веројатно повеќе легитимен политички потек, тоа дефинитивно не можете да им се лјутите, што ни целиот тој процес се обидуваат, се подготуваат практично за она што ќе се случи, дали напролет, дали 2020 година. Следните парламентарни избори. Тие се од сега влегуваат во некаков вид изборна кампања, представувајќи се како практично предводници на битката за национални права на албанците во државата. Се разбира дека, исто мислам дека немаат ни доволно политичка сила, нити па ни од таков потек на евентуално негласање за уставните промени би можеле да го преживат политички, се разбира, и Зијадни Селја и Касам. Нема тоа да се случи, меѓутоа не од овие причини, се кажа. Прво, не е се во иста ситуација овие тие од 200 на 4 партии, тоа е веќе друг проблем, кога ги основа партиите, едни рекоа дека ќе бараме федерализација, другите рекоа ќе бараме редефинирање, а уствари ја им напишав и контактирам со нив, и кај вие наместо да редефинирате Македонија, се редефиниравте самите, станавте од 2-4 партии. Нити спомнуваат веќе федерализација, нити спомнуваат, напротив, отидува, ги гледавме на телевизија, како чекат на ред да влезат кај Заев да преговарат дали цел или пола министер да земат и да влезат во партија. Меѓу тоа сеја тие има контакти, ги видува и представниците што беа тука сега, американецот Палмер. Предпоставувам дека му рекле, ние тоа сме го рекле, ќе продолжиме да го кажеме, меѓу тоа, тоа како претходните барања, така уште помал. Во никој случај, албанците не можат да влезат, да бидат, да поставуваат услови дека не влагаме во НАТО за да нашите барања. Тоа е помалу и крајно нереално да се ги познавам и лично луѓето, имам прилика и да разговарам. Меѓутоа, тука пак е проблемот што тие се слободни, тие не, околу другите проблеми, па не, ништо нема да прават проблеми, ја тие не им се заканува некоја опасност од амнестија, од помилување. Во тој смисол, тие се сите чисти, ер немале прилика да не бидат чисти. Проблемот е друг и на Арсовски само да му кажам, ништо јавно никогаш нема да рече Али Ахмети. Тој се ја слави и во албанскиот окружување. Он сака да се представи дека он се борел 17 години за влез во НАТО, а он заборава и никој не го прашува, па е која, во која држава, членка на НАТО или на Европска унија, гласачите 10 години, гласачите што гласат за него, се плаќат со парите од буџетот без да одат на работа. Има ли негде таков феномен? Тука е и слабоста на македонските политички партии, да не зборам за ова ВМРО, кој немаше гајле што одат парите, главно тој да биде мирен. Меѓутоа, ова не може да го прекине овој однос кон дуј ни Заев, ни еден чекор не направи. Да пукат луѓето сред плоштад со разно оружје и никој да не одговара, а тие со тоа влеват страв кај населението во чаир, да излезе министерот, ќе ги фати, а тие се самите функционерите на огранокот во чаир. И таква една држава, ја не сакам да ви одземам време, што тој во соработка со Груевски, во се милиардите што дозволи да се фрлат до Вардар и покрај Вардар, него да ја доведе државата за да дојде странците да ја средат Македонија и да реше после дека јас сум бил за НАТО. Па каков НАТО? Знае ли што пишува Прибе? Јас сум ги сумирал овде.
Pa kakva država ti si pravil, a se ja ne sakaš da odgovaraš uopšte. Ako ne krivična ima osnova, ako se bombite, objavati krivično i razni dela, nego moralna ta politička ta odgovornost za tvoja ta sorabotka so Grujevski, ja dovede Makedonija u ova sostojba, ti se obiduvaš da ne ubediš, nego ti si bil za vlez na Makedonija vo NATO. Ovoj kontekst v odnos na duji... Znate što, jas nemam со кој основ да спорам дали е, дали евентуалната општа амнестија би била политичка цел на дуј, може би била, и може би никогаш нема да ја кажат јавно, верувам на вашата проценка, не е спорно, ниту пак мислам дека ни врши работа да разговараме за тоа кои се гревови дуј ги има во минатото. Не се спорни. Тие за своите гревови ја платиат политичката цена, како што рековте вие на почеток, подршката од електоратот им е драматично наманена. Мислам дека помеѓу другото подршката им е наманена поради учеството на во коалиција со ВМРО ДПМН. Јас се велам дека не постои никаква политичка стратегија, јавна или тајна, која ќе му овозможи на ДУИ да го условува процесот на евроатлантска интеграција со општа амнестија. Таа стратегија била или не била, не знаеме, не сме во внатрешниот круг да ДУИ за да знаеме дали таа е актуелна политичка стратегија, било јавно или тајно, не може да вроди со никаков плод. Невозможно е. И да е тајна, ќе се дознае, ќе дознае меѓународната заедница, а дуј нема во моментот политичка сила таквиот пат да го спречи. И на крајот, мислам дека со сите мани кои, условно речено, би можеле да им ги најдеме, сепак не верувам дека дуј суштински би го условувала влезот во ЕУ и НАТО на Македонија со некаква обшта амнестија. Не верувам дека би си дозволила едното да го едначат со другото. А дали те имаат грешки во своето минато, па се, нити сме им обвинители, нити сме им бранители. На дуј за да го проценуваме тоа. Меѓутоа, на крајот мислам дека тие за тоа ја платиат политичката цена, а нивниот потек во клучниот момент да одбијат коалиција со ВМРО-ДПМН и да направат коалиција за СДСМ им носи некаков политички ќер во моментот. Може ли председателот Иванов да биде кочница на целиот овој процес? Тој денеска имаше една изјава во која што вели цензура и фалсификување на историја е повторно овој процес. Бише Вацева. Па искрено да бидам, навистина не мислам дека председателот Иванов во овој момент е политичка фигура од таков габарит за да заслужува да ги анализираме неговите постапки. Последна работа на која успеа да се договорат, ми се чини дека беше изборот на гувернер на Народна банка. Ми се чини, може да не се лажем. Мислам дека тоа е последна работа каде што се договора и тоа е веројатно приказ да само за себе да не ја отвараме сега. Се после тоа Иванов е јасно на другата страна на барикадата. И мислам дека тоа е за него опортуно, знае дека има уште 3-4 или 5-6 месеци мандат. Еве сега, у моментов, замислете ова мнозинство да се искористи, например, за промена во текот на овој устин, за промена на начинот на избор на председател, наместо да одиме да се бира на непосредни директни избори, што е многу поскапата варијанта, и доаѓаме до председателот типот на Иванов, тоа да се направи со избор во собранието, за каде што би требало двотретинско мнозинство, што би подразбирало договарање меѓу сите политички партии во парламентот, варијанта која има па најголемиот дел практично тоа е модерни европски држави, освен во оние во кои, ете да речеме, као Турција, која сега го смени начинот. Сакам да кажам дека, не мислам дека Иванов веќе има било каква политичка тежина за да можеме неговите изјави или неговите постапки или неговиот став кон одредени прашања да го доведуваме во некаква исклучителна важност по целиот процес што ни се случува во државата. Иванов едноставно, по мене лично, не заслужува такво внимание. Јас имам многу порадикален став од Сафет.
се согласувам дека Иванов, прво се согласувам дека поведението на Иванов е најдобриот доказ зошто треба да размислуваме за евентуално нов начин за избор на председател. Во Македонија председателот се избира на со прекомпликуван механизам и со преголем легитимитет во однос на ингеренциите кои ги ужива. По нас, кај нас председателот се избира со повеќе гласови од што влада и собранија, а има една десетина од ингеренциите. Иванов како лик ни покажува како погрешен човек на тоа место може да направи толку компликации и толку да го саботира овој процес, а вие да бидете блокирани да морате да заобиколувате, да ги заобиколувате неговите постапки со некакви креативни толкувања, додека тој драматично стои на погрешната страна на историјата. Порадикалниот став ми е дека мора да се разгледува како се бира председателот, мора да се направат некакви измени, на пример, мора да се направи измена дека после второто гласање во собрание не е потребен потписот председателот. Бити вие имате сега председател кој вери Бадијало уставот вели дека сум должен да го потпишам, е не го потпишувам. Мислам дека многу пострашно би го доживеал политичка амнестија за Иванов одошто за учесниците во топа за 27 април. Бити тој има поголема политичка одговорност. Мислам дека е многу поважен кривичен прогон за него за еклатантно кршење на уставот и законите на неколку пати, одбивањето давање мандат, одбивањето еклатантно да го примени уставот, кој е највисок чин, одошто за овие луѓе кои скршиле по некоја столица во собранието. Не зборувам за организаторите и оние кои биле со намера да нападнат луѓе. Многу пострашно лично би доживеал ако Иванов се извлече без некаков судски или кривичен прогон, кој и тоа како го заслужува, одошто некакво помилување за овие луѓе во собранието. На крајот тој, знаете како, тој политички ќе остане една несретна фигура. Меѓутоа, за здравје на политичкиот дискурс и на општеството, тој мора да го најде своето место низ судска разрешница. Бидејќи, тој сепак е институција која има некакви обврски во правно-политичкиот промет во Македонија. Тоа, по тоа, како ќе биде избран, јас инсистирам на ранглистата, на приоритетите на оваа дебата. Како ќе биде избран во иднина? Председател, мислам дека ќе биде, ама не сега актуелно. Нема време, господин Арсовски, она обидот твој да релативизираш, дека тој претерано се оптоварени со нивната судбина. Нема. Тие никогаш нема да решат дека ние да спресат влез на Македонија во НАТО. Меѓутоа, да излеземе во втората тема, што ние имаме време и да разговараме што може да се случи и од што тие се плашат. Видите, он лидерот на ДУИ за два предмета, он е под истрага. И он вика дека тој ја основал специјалната обвинителка. А вика, јас грешила адресата за себе. Има друг предмет. Најавен е дека специјалното обвинителство го презело предметот со Телеком. Таков човек да изигрува сега дека тој е најзаслужниот со Македонија или Ремета вика ја заслужува големата моја поддршка со тој го реши проблемот со името со Грција. Вака, и така он се обидува да се представи пред албанскиот електорат. Што се однесува до го слушавме преска што зборува на тој рефератот Ѓорги Иванов. Ако ние не сме историчари, не сме ни правници, он е професор. Па тоа што зборува тој, дека тие неписмени се што го пишувале договорот, дека не знаат историја, ја од ништо не предизвикан, весникот, најпознатиот весник од германско, говорно подрачје Франкфуртер, Allgemeine Zeitung, најде за потребно да го дефинира на овој начин. Кога председателот на Македонија ќе каже нешто, тоа не значи и дека нешто имал да каже. Тој 10 години спомнува дека Хашкиот суд одлучил ние треба да бидеме примени во НАТО, па во текот после да продолжиме. Тоа го повторува 10 години и нема више време да го повторува, према тоа се слагам во смисол на тоа да не се
за него, али дека он може да прави некој проблем сега, јер ова спомнување на амнестија, ова тоа мало му оди нему во прилог. Па јас кога предлагав амнестија, што доживеав од вас? Вие се ја предлагате амнестија. И јас предлагав за Македонија да излезе од криза. Одиме тука кусо со реклами, потоа се враќаме назад со дебатата во студија. Да, назад сме во студиото. Арсовски Бишевац, хредин интересна дебата и за време на паузата. Затоа ке се вратам кусо на она за што почнавме во делот на помирувањето. Кои се црвените линии до кои што би можело да оди тоа помирување? Арсовски, имавте интересна теза. Да, ме прашувате мене. Знаете како, јас сум теоретски наблюдувач на настаните во собранието. Вие и Мрджа бевте, помеѓу другото, многу подиректно вклучени. Мислам дека секој од нас треба да помисли што е тоа што како, инаку, да знаете, извинете една дегресија, сигурен сум дека ни на Заев, ниту на нас како критичка јавност, не ни се допаѓа многу концептот на амнестија за оние кои наследно влегува во собранието. Тоа беше еден од најлошите денови за македонската политичка историја и ние би сакале тоа зацелување да оди со одговорност. Но ако ме прашувате лично, јас мислам дека сите оние кои се гонат по членот, например, учествува толпа, за кој разумно може да се тврди дека биле понесени од моментот, а не биле организатори или не биле службено задолжени да го спречат, кои немале намера во тоа, јас можам да преживеам ако тие бидат предмет на некакво политичко помилување. Тоа е мој личен став. Меѓутоа, мислам дека како обштество мора да најдеме политички квалификатив за тоа. А за пратениците кои се дел од владачкото мнозинство, мислам дека треба да се најде некаква креативна форма, некаква која нема да биде толку страшна, но сепак да не им овозможи да не платат цена за своето однесување. Значи, за нив политичките кариери би требало да бидат готови, иако може би би може да се спасат од кривичен прогон. А толку така се, видете у цела ова еуфорија. Да, како да, се изкочи дека тоа се херои, визионери, некои преку ног се просветлуваа, го менуваат ставот. Мислам, окей, прифаќам дека тоа било цена за нешто да се постигне, но апсолутно е глупо тие луѓе сега да се представуваат као нешто што во суштина не се, бидејќи 8 или 11 години се дел од еден режим, од еден систем кој нанесе многу голема штета на Македонија. Јасно е дека промената на нивниот став е врзана со некои други услови. Во овој момент тоа и одговара на државата Македонија, но мислам дека, освен ова пеѓа што го вели, дека низ еден судски процес, каде што ќе се докаже нивната вина, ослободувањето од затвор како чин на политичко помилување преку собрание, може би е прифатливо за нив, да се избришат тие луѓе од политиката, тие секако ќе си ја плакеат цената онаму кај што живеат. Да не мислите дека им е лесно на тие луѓе. Али моралната одговорност мора да ја носат цел живот, тоа е дефинитивно така, и апсолутно сум против. Ако има бил, а мора да има тоа, предпоставам дека нисто судски процес може и да се докаже, организаторите на државниот удар на 27. Мора да се изведат пред лицето на правдата. Тие мора да одговарат и за нив не смее да има никаква амнестија, бидејќи ќе ги доведете жртвите на нивниот обид за уривање на власта во државата во позиција да гласаат за нивна амнестија. Ќе ги доведете претелиците на владачкото мнозинство во многу непријатна ситуација. Прашање е дали дел од нив кои беа удирани, тепани, шиканирани, заплашувани, ќе сакаат да гласат за Заев, има сериозна задача пред себе. Мора да се најде модус каде што жртвите ќе бидат обештетени и материално, и пред се морално да бидат задоволни со она што ќе го добијат како казна виновниците за тој настан. Зборот помирување не му е место тука. Воопшто се помируваат два субјекта кога се тепат меѓу себе. Овде немало услови едната страна да одговара со одирање на другата. Него едни се тепани, другите тепачи. Тука доаѓа на место помирување треба да се потребува зборот простување. Значи, тие што трпеле, Заев, Села и другите, ќе ти простам, јер ти мене ме удри, сакаше да ме убиеш, и ти праштам.
После тоа е нивна работа, поединечно. Лично така. Колективно тоа не може да биде простење, зае во име на сите. После, ако тој постапка на простување помине, тогај може да се зборува за помилување, тоа ли тоа треба да биде законска формална форма. А како ќе се квантифицира, не е баш лесно тие што били во топ, ари таму мешана работа, влејавме што правили таму. Те што се квантифицира тоа кој ќе биде за ова, кој за она, ние може да сакаме така да биде. Меѓутоа, нема што помирување, нема кој со кого да се помири. Требате паните да речат, ви праштаме во интерес на високиот интерес за постојањето на државата. Додиме на друга тема, бидејќи имаме уште малку време, се покажа неединство во ВМРО-ДПМНЕ, како да се консолидира опозицијата за да не ни се случи повторно да добиеме авторитарна власт или она што беше предходно од власта? Последниот потек на ВМРО-ДПМНЕ изгледа како нивна дополнителна радикализација, но мислам дека под превезот на едно емотивно постапување за исклучување на неистомислениците има и некаква стратегија таму. Мислам дека тие се обидуваат релативно на брз начин, опортун, ја забележале прибиката, да кажат дека се ребрендирале. И дека тие сега велат, окей, сите кои се обвинети за криминал, сега вите не се наше гајле. Сашо Мјалков е гајле на СДСМ. Овие претеници кои се обвинети за 27 април се сега гајле на СДСМ. Тој обид е нормален во смисла на политичка стратегија и не е стратегија во погрешен правец. Кога вие толку ќе ви се упрля политичкиот имидж, морате да направите некаква ексцизија или некаков рез за тој да го исчистите. Значи ВМРО-ДПМНЕ треба да прави две работи, треба да се ребрендира и второ треба да ја смени риториката кон албанците и кон меѓународната заедница за ПРОЕУ и ПРОНАТО. И јас очекувам дека втората фаза на овој потек што го видовме пред некој ден ќе биде токму тоа. Но треба да не заборавиме неколку работи. Прво, не може ВМРО-ДПМНЕ да се ребрендира без да има критички однос кон Груевски, Јанкуловска, Јанакиевски и така натаму. Тоа не е од едното без другото. Второ, за разлика од предходното нивно ребрендирање кое се случуваше 2005-та, кога се преминува од црвени во портокалови, кога тогашниот нивен председател ги избрка Ганка Самоилова Цветановска, Сашко Кедев и така натаму, на цела плејада предходни функционери, овие кои се сега избркани нема се раштркаат на 100 сателит партии кои потоа ќе венеат. Се гледа дека се тие во една идеолошка и политичка матрица релативно споени. Така што од другата страна, оние кои се од другата страна на оградата на ВМРО-ДПМНЕ, нема да овенат сами по себе. Тоа е второ. И трето, мислам дека никогаш до сега ВМРО-ДПМНЕ не е отишло толку далеку во својот анимозитет кон албанците и кон меѓународната заедница, што во моментот ризикува да ги направи трајно политички лепрозни. Никој да не сака со нив да има никаква работа, ниту во меѓународната заедница, ниту во Аванс. Така што ова е потек во некаков таков правец, кој наведом изгледа дека ги радикализира, но е обид за чистење, но имаат уште многу пред себе голем пат, на кој има и тоа како каде многу да сгрешат. Да видиме како ќе се одвива работата, не сум сигурен во кој правец тоа ќе го однесе. Те го однесе ВМРО, ние гледаме пораките на портпаролот, тој имаше неколку пораки. ЕУ и НАТО се наша стратешка определба. Ние поминавме катарза, го оставивме багажот, сега одиме чисти. И честито на новата коалиција, вас ви го дадавме, Сашо Мјалков, сега вие грежете се за него. Значи, се гледа дека политичката стратегија е една на ребрендирање. Дали таа ти успе или не, и тоа како ќе зависи од нивното поведение. Сегашното поведение во собрание. Собарање целосна амнестија и со упорно блокирање на процесот на евроатлантски интеграција нема да им помогне да се пречистат. Па се согласувам. Фрлањето на Мјалков во скутот, практично на владашката коалиција, е Жежо Костен и му создаде проблеми на Заев и владашкото мнозинство. Бидејќи Мјалков ќе биде шлак на една торта, практично, на луѓе кои Заев во целиот овој процес мораше или ги прибра како нужен дел во тоа мнозинство од 80 кои треба да го отпочнат процесот за прием во НАТО и Европската унија, Амди Байрам, Милетич и така натаму и така натаму. Значи тука се согласувам дека таа стратегија на ВМРО е смислена и веројатно добра од нивни агол на гледање. Но не мислам дека ВМРО ДПМНЕ
ќе го избегне процесот на уште поголеми поделби, барем во некој скор период, да речеме до првите избори, тие нема да може да се опраат на први, особено ако бидат, да речеме, заедно со преседателските, бидејќи таму има милион фракции и милион луѓе, секој со своја агенда и секој со свој интерес. Крилото на Велјановски, Димовски, Милошовски, се соодредено влијание и во партијата, и меѓу гласачите, и доколку не видат дел од луѓето со кои Мицковски ке игра, а според она што сега го прави и во кој прави зјатера својата политика, тие нема да бидат дел од таа игра, ќе се создаде практично уште повеќе проблеми во партијата. Тоа расцепкување на ВМРО-ДПМНЕ на интересни групи ќе ја ослаби неговата сила, дефинитивно во степен да тие не може да победат дефинитивно на брзи парламентарни избори, но да не се залажуваме. Стабилноста на гласачкото тело на ВМРО-ДПМНЕ е отприлика околу 300.000, најмалку 300.000 гласачи во најлошите ситуации, и тоа мислам дека може да оди уште 50.000 гласачи плюс, што отприлика би дошло некаде 1, 2, 3, максимум 5 пратеници повеќе за СДСМ на некој брзи избор. Да, сакаш да се само да биде чекај. Па чекај се како да. Ајде. Па не ја да ба, ти треба да ми даш. Сакаш да ма сакаш е кусо да... Ама види, на ова тема, тие ВМРО ќе се обиде сеја Мицковски на брзина повторно да поспоставува линк со некој од овие што не со пратениците, со Тодоров, со Митко и така натаму. Те имат сега и те се, ова е агендата на постапките во собранието низ ги притиска. Што им е приоритет се? Че им речет, луше, дај луѓето ние прво да гледаме главната цел наша, да обструираме процесот. А после тоа да одложиме да расистиме меѓу себе. Тука ова дилема им е сега битна. Затоа тие не расистија сега со Груевски, што сосема логично беше и тој да оди. Него рекоа да одложиме. Да одложиме, да видиме до која мера ќе можеме да го обструираме процесот на усвојувањето на амандманите. Не може ова двете работи паралелно. Ако успее тука да ги убеди, дај да правиме прво ова, оранглистата ова второ после, тога е опасно. А ако почне едновремено, тога и хаос ќе биде. Тога и групата негова и така натам. Уште 5 души да му одат. Како тоа ќе се одрази после? Дали ќе може да одат двете страни на Джон? Тоа е друга работа. Меѓутоа, сложено е поради временскиот теснец. Овие елаборации, вие шо ви, тие барат да имат време на располагање. Веќе се пуштат амандманите, че утре, зад утре, там. Не може ти исто време таков луксус да дозволат, пак да се соберат, а зашто одложи и конгрес и све? Прво ова. И тука мене ме загрижува тој, таа можност нивна. Не се тие толку... Ти као она, ти викаш она Канчевска, ама таа вика, изволте, извинете, само ние не сме гласале за амандманите. Ние сме гласале да се отвори постапка, имаме време да дискутираме за амандманите. Тоа е точно така. Тоа е точно така. Ке игра на таа карта, да ги искористи разгледувањето на амандманите. А ја мислам на ова ќе дават предност. Ќе прават све да не одат до крај, да се радикализират меѓу себе, за да овде што ќе прават. Ако признават дека овој процес не може да го спречат, тога и две партии, три. Кусо само. Јас не мислам дека тоа ќе биде нивната игра. Дозволете ми различно мислење. Јас мислам дека битката за уставните амандмани за ВМРО-ДПМНЕ ја сметаат за завршена и изгубена. Тие не можат да направат поголем притисок кон пратениците од оно што го направија во обидот да ги спречат 80. Таа бариера кога е пробиена, нивниот притисок и кон овие 80 и кон останатите пратеници само ќе се намалува. Мислам дека тие сакаат да го тргнат тој процес, да немаат веќе ништо со него, затоа и ги исклучуваат овие, за да можат да се рехабилитираат во некаква нормална смисла, надевајќи се дека тоа помеѓу другото ќе коинцидира со моментот кога електоратот кој има меморија на риба, се разбира,
ќе го тргне ЕУ и НАТО процесот и ќе почне да се бави со оние преформанси на владата кои се послаби. И мислам дека тогаш мора да помене очекува да настапи нивниот вистински момент. Многу кратко. Многу брзо ќе се на становиште дека тие ќе ги искористат маркетиншки расправите за амандманите. Но во суштина Мичковски сега е задоволен, бидејќи еден голем проблем кој ВМРО требаше да го реши, а немаше сила и не сакаше да го реши, го реши ја Заев и оваа владеачко мнозинство. Во одина секојаш ке може да каже дека Заев е виновен за продавање на уставното име на Република Македонија, а ние ќе се фокусираме на ова другото. Па знатам, знате историја малуш. Ќе реча тоа, ама тоа не е гултеха голема нивна. Ако помине тоа, влезе во НАТО. Господа, јас тука морам да завршувам емисијата. Ви благодарам на сите за гостувањето. Вам ви благодарам за вниманието. Останете со нашата програма.